Цел свет се прашува зошто меѓународната заедница сѐ уште не реагира, додека Израел сее смрт во појасот Газа. И тоа не е прв пат. Тоа се случи за време на геноцидот во Сребреница, геноцидот во Руанда и за време на геноцидот во Камбоџа. Советот за безбедност одржува состаноци од 8 октомври, од кои не произлегуваат решенија. Времето минува, а бројот на жртви секојдневно се зголемува. На пример, Советот за безбедност на Обединетите нации можеше да стави крај на страдањата на палестинците на седницата на 18 ноември. Меѓутоа, гласањето беше одложено. И тој ден беа убиени 267 луѓе. Следниот ден седницата повторно беше одложена поради индиции дека САД нема да ја прифатат предложената резолуција. Во Газа беа убиени 333 палестинци. Ова се неуспешните обиди само во последната недела, а ги има многу од првата седница одржана на 8 октомври. Оттогаш повеќе од 20.000 палестинци се убиени. Но што значи ова за палестинците? Повеќе не се споменува прекин на огнот или примирје, она што му е најпотребно на палестинскиот народ за да ги прекине своите страдања. Америка чекаше резолуцијата да се прилагоди само за испорака на хуманитарна помош, за да избегне ново вето, додека иднината на палестинците остана неизвесна.